Благодарам, почитувани директори, шефови на делегации од регионот, почитувана извршна директорка на Европол, господја Катерин де Бол, почитувана висока делегација од Италијанската република, почитуван извршен директор на полициски служби на Интерпол, почитувани членови на делегациите, драги соседи, пријатели, дами и господа. Добар ден на сите, добре дојдовте во Република Северна Македонија. Дозволете ми најнапред да ви се заблагодарам за присуството на оваа конференција, заеднички организирана од страна на Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија, Министерството за внатрешни работи на Италија и проектот Борба против сериозен криминал во Западен Балкан ИПА 2019. Би сакал да искористам оваа прилика да изразам задоволство од официјалната посета на директорот на Агенцијата на Европската Унија за спроведување на законот, на чија што иницијатива всушност и се среќаваме во рамките на оваа конференција, а воедно да упатам и благодарност за присуството и на извршниот директор за полициски служби на Интерпол. Сепак, најнапред и пред се, во име на Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија и во моје лично име би сакал да го поздравам силниот одзив и присуство на директори на полициските служби од регионот на Западен Балкан, од Република Бугарија, Елинската република и од Република Италија. Дозволете ми да започнам со подсетување на една изјава на претходната висока представничка на Европската Унија за надворешни работи и безбедност, дека земите од Западен Балкан за Европската Унија се претвораат во партнери за прашање на безбедноста, за разлика од претходно кога беа разгледувани како жариште на нестабилност. Ова констатација беше точна и во времето кога беше дадена, а останува и уште поточна и посилна сега, кога Република Северна Македонија е рамноправна членка на НАТО и останува и натаму максимално посветена на европската интеграција и покрај долгото отсуство на датум за старт на преговорите за членство во Европската Унија. Неспорно е дека Европската Унија е нашата референтна точка. Интегрирањето на Северна Македонија, но и на земите од Западен Балкан во Европската Унија не се само гаранција за стабилност и просперитет во регионот, туку тоа е многу повеќе. Република Северна Македонија, без разлика на сите предизвици кои стоеле и се уште стојат пред нас, за многу кратко време стигна, односно постигна значителен напредок и сето тоа благодарение на сите обштествени чинители. Среќен сум што прогресот и стратешката определба на земјата за членство во Европската Унија е приоритет број 1 и тука нема компромиси. Заеднички работиме кон постигнување на зацртаните цели во областа на владењето на правото преку зајакната борба против организираниот криминал, корупцијата, безбедносните реформи, како и на правосудството и јавната администрација. Нашите напори се евидентни во ова насок. Одлучна и неселективна борба против организираниот криминал и корупцијата е приоритет на секоја држава која е определена кон воспоставување на демократија, владење на правото и на правна држава. Тоа е и наш стратешки приоритет, при што фокусот на нашите активности е насочен кон превенција, спречување и борба со сите облици на организиран криминал согласно највисоките стандарди на полициското работење. Почитувани присутни, полесно ќе одбраниме Европа од криминалот ако бидеме дел од Европската Унија, а нашата позиција во однос на тоа прашање е сосема јасна. Ние сме на европскиот пат и при тоа сме доследни кон тоа. Криминалот, особено организираниот криминал, не е непознаница ниту за западните држави. Јасно ни е на сите дека криминалците од различни држави многу полесно се разбираат отколку политичарите и полициските практичари, па затоа
криминалните структури се секогаш чекор пред државата, бидејќи нив ги спојува интересот. Од друга страна пак, вистина е и тоа дека во политиката нема вечна љубов, туку само вечен интерес. А кај криминалците тоа е секогаш во прв план. Тие прават се за да надитрат државата. Затоа е многу важно како ќе се поврзат институциите на различните држави и како ќе им застанат на патот на криминалните здруженија, за кои што границите не представуваат никаква препрека. Без оглед на тоа дали станува збор за организиран криминал, трговија со луѓе, илегални миграции, трговија со наркотици и така натаму, Балканот со својата геостратешка положба е постојано привлечен за криминалците, па затоа навистина е важна секоја иницијатива за регионално поврзување во борба против организираниот криминал и брзата размена на информации меѓу државите. Сите ние имаме цврста политичка волја и доволно развиена јавна свест за интензивна и континуирана борба против организираниот криминал и во овој контекст. Со подршка и соработка со меѓународните институции, работиме на развој на ефикасни правни стандарди и воспоставување на специализирани институции за сузбивање на овој вид на криминал, како и за побрза и поефикасна размена на информации на билатерална и на мултилатерална основа. Модерниот свет нема никаква дилема дека транснационалниот организиран криминал е реална, објективна закана со огромен потенцијал да предизвика сериозни како национални, така и пошироки глобални безбедносни импликации. Во оваа борба, Министерството за внатрешни работи, односно полицијата, е една од клучните алки во тој систем за сузбивање на организираниот криминал и спречувањето на корупцијата. Всушност, полицијата заедно со истражно-правосудните инстанции треба овој ненадмидлив бедем способен во континуитет да ги заштитува правниот поредок, институциите и граѓаните, постојано да го брани и да го гради и да создава имунитет од сите опасности на организираниот криминал и корупцијата. Драги пријатели, на самиот крај од моето обраќање би сакал да упадам на преседанот кој што и се случи на Европа. Развојот на украинската криза долгорочно ќе влие на геополитичката стабилност и одржување на безбедноста во светски рамки. Во овие рамки посебно сензитивни се државите кои се граничат со руско-украинската линија, вклучувајќи го и целиот регион на југоисточна Европа, со кој се наоѓа и нашата земја, која е стратешки насочена за отворање на преговорите и полноправното зачленување во Европската унија. Новонастанатите состојби со инвазијата на Русија врз Украина дополнително ги стимулираат потребите за одржување на цврста меѓународна соработка со земјите од овој регион, поради што Република Северна Македонија активно е вклучена и ги поддржува сите меѓународни иницијативи кои имаат за цел да ја јакнат соработката и безбедноста во регионот, вклучувајќи и безбедноста на целиот европски континент. Убеден сум дека една ваква конференција може би прва од овој обем со физичко присуство по стишувањето на пандемијата значително ќе придонесе во развојот на необходната координација, поддршка и меѓународна помош во справување со сите предизвици на денешницата. Уште еднаш ви упатувам искрена благодарност за вашето силно присуство и одзив на оваа конференција. Се надевам дека ќе имате и ќе имаме сите заедно успешна и плодна дискусија, а за нас, за македонската полиција, значењето е уште посилно, бидејќи се одржува во пресрет на 7 мај, денот на македонската полиција. Ви благодарам на вниманието.